Три новинарски екипи биле избркани од градските гробишта во Штип на погребот на петмината загинати, пишува порталот 360 степени. Според него, екипата била на местото предвидено за медиумските екипи и на соодветно растојание од гробиштата. По некое време дојдоа двајца момци и не замолија да се тргнеме, да не снимаме, бидејќи им починале двајца другари матуранти. По кратко време се прегрупиравме и дојдоа 15-тина луѓе и можеше да настане хаос. Им рековме дека се пакуваме да си одиме, а тие ни кажаа да побрзаме. Вели репортерот на 360 степени. Полициските екипи во тој момент не биле присутни на таа локација, а кога подоцна им било соопштено што се случило, одговориле: „Што е до нас, снимајте.“ Паралелно, владата денес упати нов повик во кој се бара сите снимки и фотографии од погребите да се избришат. Во овие тешки моменти уште еднаш го повторуваме упатениот апел до медиумските екипи кои пренесуваат на денешниот погреб на жртвите од трагичниот пожар кој настана во кочанската дискотека, да се придржуваат до етничкиот принцип. Најголемиот дел од медиумите не емитуваат и не шират фотографии и видеоматеријали од семејствата на настраданите, а оние кои објавиле такви содржини, уште еднаш апелираме да се придржат до етичкото информирање, порачуваат од владата.